Играчот на Академија Пандев, 19-годишниот Даниел Миловановиќ, од следната сезона ќе игра за Киево од Верона, Италија. Тој синоќ ќе го стави потписот на договорот за трансфер со Калчо Лигашот на период од 1 плюс 3 години. Според информациите што ги добивме, првата година Миловановиќ ќе игра за младинците на Киево со можност, доколку ги задоволи апетитите на раководството на тимот, да остане уште три сезони во овој клуб. Веста ја потврдија од Академијата, но не конкретизираа дополнителни детали за вториот трансфер од оваа академија. Миловановиќ ни изјави дека за него се воделе разговори уште од настапот во Виареџо. Очекував, директорот на Киево беше во Скопје и го гледаше куп финалето со Вардар каде славевме. Беа заедно со тренерот на првиот тим кој не знае дали ќе остане на кормилото на Киево. Моја цел ќе биде што наскоро да заиграм во Серија А, ни изјави младиот Миловановиќ кој игра десно крило, а потекнува од Росоман Кавадарци, чиј идол му е Меси. Ова е втор трансфер од Академија Пандев, откако пред неколку месеци во Италија замина и младиот Јани Атанасов.